емисијата 4 пати по 7 овој пат се реши да направи мал излет во една сосема блиска, но посебно неисцрпена материја, македонската скулптура. Токму заради тоа мораше да се откаже да забележи некои други настани од областа на визуелните уметности, чие значење со тоа не е потценето. Изложбата на Насо Беќаровски во Уметничката галерија во Скопје е убава демонстрација на фактот дека во современата македонска скулптура и третата помлада генерација скулптори зачекори во својата зрелост. Другар Беќаровски, за разлика од досегашните изложби каде што излагавте скулптури во разни материјали, овој пат излагате скулптури речиси исклучиво во метал. Зошто се определивте токму за овој материјал и во која мерка може авторот да се произнесе во овој материјал? Ова е моја трета самостојна изложба, после она во Скопје 62 година со Блигор Чемерски и Струмица 67 година. Тоа беа изложби во кои обично скулптурите беа претежно во гипс, понекоја во дрво. Третата изложба, заправо ова денешнава, е скоро исклучиво во метал, а тука и таму и во друг материјал. Што се однесува на вториот дел од ова прашање, што, колку може авторот да се изнесе и зашто се определува за известен материјал, би рекол дека за еден вајар е тоа материјал секојаш добар. Заправо секој материјал за вајарот е добар. А уметникот го одбира оној материјал со кој најдобро би можел да се изрази. Заправо со кој најдобро и најлесно може да се пронајде самиот себе. Меѓутоа, работејќи во метал, вие не се одделувате и од дрвото, правите комбинации. Значи ли тоа дека овие два материјала не се исклучуваат меѓусебно? Па материјалите секогаш еден со друг се трпат или не се трпат. Еден уметник кој работи во еден материјал, а сака да го искомбинира со другиот, треба и како да води сметка на кој начин го вели тоа. Во овој случај металот е сосема ладен како материја, а дрвото топло. На еден заеднички јазик меѓу овие два материјали можете како да се надополнат еден со друг. Дрвото да го оплемени металот и би рекол да му даде известна топлина, а и обратно. Во овие скулптури околу нас се чувствува грч и болка. Дали е тоа продолжение на вашето светочувствување од поранешната работа и дали е тоа можеби болка што чувствувате? Уметникот во душата не се менува. Он стилски може да се надоградува, може и по форма да се надоградува, али она што длабоко го носи во себе, секојаш треба да го искаже на оној начин, како што би се рекло, да е тој самиот би рекол. Што се однесува до болот, па мислам дека тоа доста го носам во себе, затоа што од најраното детство ги запознав сите горчини на овој наш свет, на нашето време. И од друга страна инсистирам тоа да го искажам, али не би рекол дека се задржувам само на болот и грчот, тагата и маката и така натака. Често пати сакам да се осврнам и на светлите моменти, на некоја епопеја, да речеме, на светли датуми, на датуми што значат постигнувања, победи и така натака. Би сакал едноставно радостите да ги делам со сите, а своите тажни моменти да ги представам како еден протест против се она што е лошо. Насловите на вашите скулптури зборуваат за една определена реалност за нашето време. Како успевате да ги согласите тие теми со една модерна форма што ја негувате? Па јас и не инсистирам на некакво усогласување меѓу насловот и формата. Ако е тоа усогласено, заправо би требало да биде усогласено, тоа е затоа што формата е директно обусловена од идејата и пораката. Единствено што инсистирам во формата, тоа е пронаоѓање на известна архитектоника и големо инсистирање и тежнење кон сообразување на формите една со друга, на нивната хармонија, на визуелната тежина. Што се однесува до тоа, оти се насловите прецизни и јасни, тоа е затоа што се директен
и чист производ на самата тема, на самата тематика што ја обработуваме. Средната генерација скулптори, која имаше и известни пионерски задачи, има зад себе доволно долго творечко време, што може веќе на известен начин да сумира. Ретроспективата на Боро Митричевски во Музеот на современа уметност во Скопје е и своевиден личен биланс на авторот на изминатите 20 години творење. Тоа е за подефинитивно обратување на скулптурите и така, тоа е. Што горниот слој на пластиката? Слој на пластиката и така. Ова зашто? Па тоа е главниот ава. Чекај, ај покажи како тоа изгледа кога правиш. Да кажеме да е ова скулптура која ја почнуваш. Па нормално тоа е едно дрво пањ така наречено овај. Вака, ако не се гледа формата од тука, тоа е ова уст. Да, и онда се обликува нормално со сите тие. И после станува фигура. И станува фигура према Од обично дрво Свети Климент. Да, тоа треба да биде Климент. Не се чувствуваш малце опустошен, покраден Па, после изложба? необично ми е да е празно ателието, навикна сум секогаш да е тоа полно. Така тие цвеќиња што ми беа досега надвор, кактусите. Тоа ти се скулптури сега. Кој би рекол дека тоа служи за скулптура, а? И за скулптура. Па служи за овие грубите работи, големи. Например, таа скулптурата што ми е на Свети Климент. Како работиш стварно? Па тоа е ништо, онај шумски. Ова е дрво. Ова е сега скулптура, се разбира. Тоа е многу танко за едно вако, него голем пање, од 50 сантиметра го режам и го обликувам на првин со овај алат, онда доаѓа фината обработка. Кажи пред да почнеме да го правиме разговорот за телевизијата, и камерите секогаш малце создаваат некоја мала трема, па човек и некогаш не може да каже све што чувствува за еден материјал. Зашто баш дрвото? Каква посебна некоја, каков некој посебен квалитет има дрвото? Па ја мислам, дрвото е многу племенита материја и тоа е употребувано од многу давна во сите овие резби и скулптури. Јас најдов еден материјал кој ми е многу близок и мислам дека чувството го кажувам на еден мек. Може ли дрвото со нешто да се замени? Па дрвото не може да се замени. Не може. Ајде да го почнеме разговорот там, во другата просторија. Боро, веќе припаѓаш на една генерација која на некој начин може да направи ретроспектива на која ќе бидат представени дела создавани во токот на 20 години, значи еден период кој се разбира не е мал. Постојат некакви генерацијски врски, постои истовремено и една лична судбина на уметникот. Би те замолил во таа смисла да дефинираш некои своји односи. Па, Гичо, мене ми е вака многу пријатно сега да го видам својот труд после 20 години собран на едно место и така тие дела ти многу пати уметникот работи минува низ многу и трновити патишта и некогаш дојдува до дилеми. И сега кога ќе видам вака јас една изложба која што е мојата поставена, јас добивам една стварно впечаток дека тој труд е нешто. Сеќам кога се вративте од академиите, тоа беше настап на една генерација на некој начин. Бевте млади, зелени.
работевте у некои подруми. Како изгледаше тој, Па, од ова перспектива, е. како изгледа тој период сега? Види, тогаш ентузијазмот беше многу голем кај младите секогаш и тоа е добро да останува така. Само од целата моја генерација, јас мислам дека многу значајни работи луѓе кои беа енергични и остана до крај и со сите тие тешкоти, јас мислам дадува голем резултат. Боро, ти си фигуративен сликар. Што значи фигурацијата денес? Па фигурацијата денес значи дека може да се изразува човек на еден реалистички начин. Тоа не значи дека другите овие структури и правци на уметност не може да се изразува. Али фигуративен сум јас затоа што го сакам човекот. Огништето само една скулптура. Скулптура во интериер. Да. Скулптура со своја интимност и своја топлина, значи интериерска. А постои од друга страна екстериерска или монументална скулптура. Каков е твојот однос кон тие две релации? Абе, јас сум претежно, кога што гледаше и према Огништево, сакав е по интимна мојата скулптура, повеќе галериска е повеќе скулптурата. За разликата од надворешната скулптура. Тоа е она што јас го велам рафинман на твојата скулптура. На крај дрвото ти служи за огин и за Видиш, од ова дрво може да види, да, и тоа скулптура. знам и убава мала скулптурица, само има многу дрва и цепаници во природата, па можеме и да изгориме нешто. Меѓутоа, постои една интенција и за среќа, јас тврдам за среќа и во нашата современа скулптура и во нашето современо сликарство за излекување од интимни простори. Кај нас има многу малку екстериерни скулптури кои јас мислам дека би требало тоа повеќе да има и нашите паркови, и фонтани. Заеднаш кога сме правили ние муабет околу таа работа. Само тоа е независно од нас. Тоа е скапа работа, надворешната скулптура е сосема скап. Док јас тука може сосема скапа. Па се не е скапа во тој смисол да не е изводлива и снослива. Многу поскапи работи се направиле во нашиот град и секаде. Ама треба за тоа посебно внимание. Добро, во врска со тоа и претпоставам дека со тоа и ќе мораме да завршиме нашиот разговор, постои едно прашање. После 20 години, каков е твојот статус на скулптор? Знам дека си ти слободен уметник. Па, ја мислам, ова прашање подобро беше да ми го поставеше. Во прашање многу проблеми, онда пензионно прашање и така. Може ли да се случи на твојата втора ретроспектива да останеш без пензија? Па, Да не одиш во старачки тоа дом? не би сакал да ми се случи, видиш, друже, ги сум. Во Крушево е отворен монументалниот споменик на национално-ослободителната борба и Илинденското востание, дело огромно по својот зафат, по градителските и моралните задачи што требаше да ги оствари. Автори се Искра и Јордан Грабул. Отстапувајќи од вообичаените насоки на споменичното одбележување, ова решение како да создаде известна контраверза, предизвика пофалби и забелешки. Дали се работи за поместување на традицијата или само за нејзино пренебрегнување, за поместување на етичките окосници или само за понуда на нова форма? Во ликовен поглед тлото има долги традиции, антички, православни, исламски. Која е таа што ќе ја препознаеме во новите синтези што ги навестуваме? Крушевскиот споменик, се разбира, не може да даде одговор на сите овие прашања, но тој исто така поставува прашања на кои очекува секако повеќе од еден одговор. Инженер Дамјан Шерновски.
Со какви се проблеми се сретнувавте и каква беше функцијата ваша во изградбата на овој објект? Уште во почетокот, одма после усвојувањето на конкурсот, тоест на наградата на конкурсното решение, се пристапи кон размислување и можности како овој објекат да се реализира временски, технолошки, а и како да припремниот дел, тоест техничката документација која што требаше да се изработи, биде на еден начин комплетирана и побрзо изработена за да би можеле во покус временски период да го овој објекат изградиме. За вас лично, кој беше најсложениот третман на објектот? Дали неговата уметничка или неговата градежничка страна? Сматрам дека најголем проблем беше да се реализира као една целина, као една уметничка реализација, а градежната страна беше само една нужна страна, да така кажам, едно... Да, меѓутоа таа создаваше доста тешки проблеми, не? Секако, затоа што сите форми и сите градежни елементи, сите позиции, почнувајќи од вратата до черичната конструкција за витражи и самата бетонска форма на овој објекат, беше една несериска, да така кажам. Значи, ангажираше стручњаци од повеќе подрачја. И решавања на можности да една ликовна замисла се реализира со постоеќите наши градежни материјали и со постоеќите, да така кажам, кадри кои што ги имавме и искуство кое што досега. У секој случај би требало да се на некој начин истакне заслугата на предпријатијата кои што учествува во градбата и на самите мајстори од Бетон, од Дримкол, од Искра Куманово, Ѓуро Салај и уште десетина специализирани предпријатија за поедини фази. Има извесен број, се извинувам што морам да упаднам, има извесен број посериозни белешки, например дека бетонот пропушта некај споеви на витражите и така натаму. Има, тоа не е пропуштање на бетонот, него тоа е поглед на китирање на споеви меѓу стакла и меѓу бетон, кое што китирање е извршено, али на некои места има знаци каде што водата продире, така би требало да се направат и интервенcije. Значи се работи за мали корекции. Секако како и секој објекат, кој што при својата примопредаја и при својата употреба покажа известни знаци на, да така кажем, на мали пропусти, а градежниците се обврзани да 2 години после градбата сите тие поправки своји ги поправат како би еден објекат можел да се нормално понатака експлоатира и користи. На 2 август во Крушево беше отворен споменикот на национално-ослободителната борба и Линденското востание. Споменик монументален, несекојдневен, огромен и како градежнички зафат. Овде сме со авторите на споменикот Јордан Грабул и Искра Грабул, или Искра Грабул и Јордан Грабул, како љубезноста и кавалерството би ни понудиле да кажеме. И представувањето е во известна смисла изнудено од ситуацијата, бидејќи се работи за еден споменик кој е исто толку скулптура колку што е архитектура или исто толку архитектура колку што е скулптура. Се работи значи за еден простор, за еден објект во просторот кој двоструко комуницира со просторот однатре, а внатре создава една сакрална празнина, во која се меѓу другото сместени 8 релјефи, што впрочем ќе се обидеме со камерите да им го покажеме на нашите гледачи. Грабул, се работи значи за една, како што реков, скулптура архитектура. Каде постојат ли и каде се границите меѓу тие два поими? Ако се земи да направим една градација, каде почнува архитектурата, каде почнува скулптурата. Мене ми се чини дека
е тоа едно цело. Ова концепција носи повеќе скулптурални зафати. Ако земеме како архитектура, ова скулптура внесува и функција. До сега, кај нас обликувањето на вакви зафати, било од споменички вид, повеќе надворешна визија на формата. И преку таа визија се прикажува дострелот на една концепција, и делувањето незино на посетителот. Нашата желба беше да посетителот го внесеме во таа скулптура. Се работи значи за една, не само за еден споменик кој е самиот скулптура, се работи исто така и за една огромна локација во која е сместен објектот и до кого го води една планирана патека. Вие сте архитекта и бе замолил практично да се вратиме на истото прашање. Колку е сето ова архитектура, колку е скулптура? Требаше да совладаме една дистанца од 300 должни метра додека се качиме до точката на куполата и околу 20 метра висинска разлика. Тој дел на совладувањето на дистанцата би го нарекла урбанистички дел на концепцијата, додека куполата би кажала дека е една функционална скулптура. Архитектура е по начинот како е изведена, мислам техничките средства. И по тоа што создава една празнина. Да, по тоа што создава една празнина. Човечката фигура, како рековте, една... Да, е мерило, да, во просторот. Меѓутоа, овој волумен преди се е скулптура. Почнувајќи од влезот во споменикот, имаме повеќе содржини, поврзани со патека во рампа. Првата платформа е посветена на робството и се вика платформа на раскинати пранги. Решена е амбиентално, неколку елемента на пранги или објекти се компонирани во просторот. Потоа се качуваме со рампа нагоре до криптата, која е комеморативен дел на споменикот. Тоа е се во слободниот, во отворениот Се простор. во отворениот простор, да. По патеката која не води нагоре. Таа е конусна по облик, во неја се сместени 60 конзоли конусни со имиња на борци од природбеници и линденци. И постепено се качуваме по рампа нагоре до функционалната скулптура. Мислам дека во основата концепцијата е многу класична, бидејќи се качуваме, може да се каже, на еден начин антички, до оваа точка, преку пропилеј, во една, се разбира, многу прочистена и современа форма, а патеката околу споменикот, која овозможува да се функционалната скулптура доживее и однадвор, исто така е една многу стара концепција, која ја среќаваме уште во првите урбани содржини и која некој пат представувала одбранбен зид околу. Стасуваме до еден гол, доста исчистен простор внатре. Се работи за еден простор кој би можел да биде замена, како рековме, на стари сакрални простори со слична намена, а разликата од тие е во голема мерка во тоа што овде не сретнува една таа чиста скулптурална празнина обработена во широки потези и многумина таму каде што го очекувале
како би рекле, климаксот на известни декоративни вредности, ги застрашува токму овој гол и исчистен простор. Јас мислам за мене дека не е тоа празен простор. Се работи она што преđe рековме за присуство на човек во овој простор. Тој човек е единствена вертикала во овој простор. Гледајќи од тој аспект, дека овој простор треба да биде населен, во смисла со таа посета, нали? И судирање на посетителот со оваа широка, можам да ја наречам, широк пластичен третман на просторот, целта беше да го тој човек внесиме во еден посебен амбиент, чист амбиент, каде што може да медитира во зависност од неговата културна, нали, надградба. Може би често при овие посети нашиот човек не навикнат на ова, го доживува овој простор како шок. Како шок, да. Се доживува и така, нали. Ние имавме доста прилики да студираме, имавме и доста контакти, нали, со луѓе, со посетители, кои овој простор различите делуваше на ним. И целта наша е таа да човекот, влегувајќи во еден ваков, така наречен чист простор, треба да поделува на него. Да се сретне, би рекла, со себе самиот, да, а не да му се задржи погледот на површинската самообработка на зидовите. Во врска со шокот се согласувам, ние сме наблюдувале веќе подолго време, има такви реакции, меѓутоа тоа е само во почетокот, во првиот контакт со празнината. Шокот се јавува како резултат на големата припрема по патеката. Човекот очекува да ја сретне кулминацијата на доживувањето во просторот, а се случува да тој се среќава со себе си. Мислим, тоа е темпирано на известни негови психолошки навики или на известни негови естетски навики, или пак во целина се работи за една понуда од ваша страна да доживее еден нов вид ритуално чувство. Да, ти добро го формулира тоа. Мислим, а постои ли можност од известна загуба во овој простор на тој човек што се јавува? Па мислам да не. Јас мислам дека постои. Јас мислам дека постои во зависност од тоа. Класичен смисол, ако се земи загуба, во класичен смисол. А сметам дека не. Тој тука не сретнува херои, не сретнува митологијата на која навикнал. Да, не ја сретнува и сигурно од таму е онај шок, така наречен. Иди со една долга припрема во еден простор каде што по класични навики би требало да сретне една кулминација на доживување. Ние тој човек го внесуваме во тој празен простор да се види себе си. Меѓутоа, тој сепак сретнува 8 релјефи. Да, се извинам. Да, повели. Меѓутоа, тој сепак сретнува 8 релјефи распоредени во овие 4 отвора, кои на известен символичен начин треба да му ја прикажат историјата општата историја која доведува до создавањето на овој споменик. Да, почеток, нали, на прикажување преку символи на една тема на што е овој споменик наменет. И го оставаме понатаму тој да ја развие таа тема. Јас би додала уште ова. Шокот се доживува поради тоа што човекот се среќава со нови символи на кои не е навикнат. Ова цела функционална скулптура е еден просторен символ, би рекла. А релјефите се едно објаснување на еволуција на историскиот процес. Концепцијата е биолошка и на некој начин би можела да кажам апстрактна. Така да потребна е
припрема, доста голема припрема и надградба. Тоа како го чувствуваат интуитивно луѓето кои се помалку образовани, не можам да тврдам. Меѓутоа, сигурна сум дека постепено шокот се ублажува и човекот доживува една нова димензија. Како тој понатаму ќе се сроди со неа, мислам дека е прерано да се каже. Рековте образование. Мислите дека образованието ќе допринесе да се надополни тоа доживување на вашиот споменик? Мислам дека воопшто е потребно за сваќање на денешните ликовни тенденции надградња, наобразба, потребно е да се научи јазикот на современите символи. Значи, вие помалце се обраќате на светилата одошто на известни идеи кои, морам да признам, денеска и текако имаат голем замав. Во секој случај сметам дека човекот треба да реагира преди се нагонски, меѓутоа, апсолутно не исклучувам потребата од надградба интелектуална. Има едно мало прашање кое може би дигресија. Изедначен по фактурите како што е сега, ме интересира дали би можел во иднина овој споменик да прими евентуално некој друг ракопис, туѓ ракопис? Па јас мислам дека не би требало да... Он е смирен, сакам да кажам, Да. тој е смирен, чист максимално. Би посакал да кажем, јас лично, да видам некаква по-агресивна ситуација, по-нападна во однос на некои психолошки состојби. Да, те разбирам. Тоа веќе зависи од темпераментот. Би се идејата и самата идеја водилја наша, нали, избришала во тој случај. А мислите така? Да, мислиме така. Преди се, просторот не е никако празен. Епидермот би требало да се гледа како односи на полно и празно, на перфорации и на маса. А што се однесува до недостигот на апликација, сметам дека апликацијата не е таа која исполнува еден простор. Еден простор може да биде празен, тоа станува збор за една духовна димензија, а да биде многу оптеретен, и обратно, да биде максимално редуциран и да создава атмосфера за контемплација. Грабул тоа преска го нарече огледало. Мислам дека е добро да го додефинира тој термин. Огледало. Едно огледало би можело да се свати во овој случај овде, во еден чист, јако дефиниран простор и човекот во еден филозофски смисел. Нали? Во една слободна интерпретација рековме дека може и така да се каже дека посетителот е третиран како еден вид жртва. Жртва се разбира на изненадувањето кој го дочекува овде. Тој проблем е психолошки. И јас не знам дали сум компетентна да зборувам за тоа, бидејќи кога се создава човекот ги вградува своите односи кон проблемот. Сметам дека воколку не се агресира гледачот однадвор, му се дава можност да се пројави неговата внатрешна интуитивна свест. И тоа е еден проблем доста интересен, на кој сметам дека треба да одговори публиката, а не ние авторите. Вие практично ги бомбардирате нивните навики. Пардон, да се дополнам, бидејќи не ги исполнувате нивните очекувања дека ќе сретне скулптура токму посветена на таа и таа личност, на тој и тој херој од историјата, туку го воведувате во еден храм кој е сосем поинаку формулиран. Токму така. И преку овие символи, релјефи, дали,
преку кој е прикажан еден пат, еден континуитет на развиток, конкретно овде на еден народ. Сметаме дека тој континуитет, завршувајќи се овде, во овој простор, треба да продолжи и вон овој простор. Со мислата, со акцијата на нашиот човек, Грабо, мислиш ли дека тој ги препознава тие символи, бидејќи ти во пластиката се служиш со една тебе својствена и орнаментика и пластика? Па, јас сум убеден дека иако се релјефите доста редуцирани, фигурацијата е само нагласена. Се говори преку символи. Пластичното, релјефното обликување во овој простор доста комуницира со посетителот. И интересно е тоа што на еден нов начин го пронајдуваат содржината. Посетителот пронајдува содржината и доста правилно е толкова. Борко Лазевски е автор на витражите на споменикот во Крушево. Другар Лазевски, податоците зборуваат за едно ваше несомнено искуство од работата врз покрупни уметнички дела. Меѓутоа, оваа работа врз споменикот во Крушево има своји специфики, пред се поради тоа што станува збор за еден мощен редок и мощен скап објект. Како вие, како твореци, искористивте таа можност? Па, јас направив се што можев за таа можност стварно да ја искористам. Верно, во тоа работење не имаше проблеми, али тоа не секој пат ги има тие проблеми, но јас со тоа што го направив таму сум сосема задоволен како автор. Кажете ни нешто за својствата и можностите на витражот, како и за вашиот идеен проект, што таму подоцна го реализиравте. Витражот е стара техника, али с обзир на тоа дека тоа е една вонредна племенита техника сликарска, не специјално за монументи, за згради, таа е 700 години веќе стои на репертоарот на уметничкото изразување, и што е уште порно да се речи, таа во 20 век доживува една голема ренесанса, така да современата архитектура која што се базира на бетон и стакло, дава огромни можности и таа е целосно искористена во светот. Страшно многу се прават витражи и со голем успех. Што туку се вративме од Крушево, каде што Петар Мазев го изработи големиот керамички фриз, дел од споменикот во Крушево. И порано си правил монументални работи, според тоа ова не е твое прво искуство. Меѓутоа, мислам дека не само во твоето искуство, него и во поширока смисла, ово е редок зафат. По димензиите, по материјалите што се употребени, по новоста на материјалите и начинот на кој се употребени. Да, навистина тоа е голема бројка. Бројка во квадратура која изнесува скоро 150 квадратни метри. И не е реализирана во класичен смисел на мозаик, класична мозаична техника, туку во порцелан кој што е обоен порцелан кој што е на самите зидови постојат некои си аплицирани декоративни елементи кои што всушност представува и скулптура, тој релјефниот дел говори за еден скулптурален карактер, не само слика. И јас бев свесен за ретката шанса што на еден уметник може да му се пружи. Свесен бев и за тешкотиите што во текот на реализацијата обавезно следеа. Да, имаше тука пред се технолошки работи кои не можеше да ги ползуваш од искуствата на другите, туку мораше самиот да ги пронаоѓаш. Да, самата технологија реков дека е навистина тешка. Тоа е истиот сличниот порцелан. Истиот порцелан. Јас знаев дека ќе се сукувам со некој материјал кој што е неиспитан за наши прилики. Кај нас, специјално во Македонија. Отидов во Англија, барав експерт, човек кој што се занимава со тоа, професионално се занимава. Од Лондонската академија дојде човек и работеше скоро 6 месеци заедно со мене.
Тоа во фабриката во Во Велес. фабриката во Велес. Фабриката во Велес исто го немаше ова искуство, нити самиот човек исто го немаше тоа искуство. Самата фабрика и самиот човек, уметник, извоѓач, се најде пред тешкоти кои што сам се фаќаше за глава и рачунаше дека не е можно да се ова реализира. Али упорноста доведе до еден резултат. Јас се сеќам тачно кога не фати таа творечка грозница, таа творечка амбиција, тоа заборавивме на сите тешкоти, не понесе и тоа беше навистина природно осеќање. Во вакви ситуации, како уметникот се однесува или како треба да се однесува или како може да се однесува? Постојат два основна елемента. Чувство свое, ова го потенцирам свое, послушност на чувство свое и послушност на свој естетски став. Само тоа те води. Во колку се замеша друг компромис, онда води на штета на творештвото. Тука уметникот е непослушен према периферни сугестија, што во овој случај постоеше, не знам, одбор, па одборот во колку нешто едно право му даваше на едниот уметник, на другиот му го зимаше, другиот уметник може да злоупотребуваше во дадена ситуација, беше супериорен над едниот, така да послушноста е само према себе. И тука е снагата во уметноста. Непослушен е према све друго. Сега, откако го заврши ова крупно дело, самиот се чувствуваш ли задоволен од него? Многу ми измори да јас се чувствувам задоволен. Се чувствувам задоволен, избегавам да одам во Крушево, не мислам више на тоа, се дадов на нешто сега сасвим друго, си сликам. Каде ја најде инспирацијата? Во ликовна смисла, во поглед на изразот, во поглед на ракописот? Одев на тоа, да тоа не биде фигуративно, да тоа биде уметност на наше поднебје, најнормално се послужив, се инспирирав, или директно речено, украдов едно наше парче, килимче, ова, например, тоа е, буквално не, али тоа е инспирација. Разапнав два килима од лева и од десна страна, на самиот објект кој што стои на ударно место, ги трансформирав со едни модерни форми и така наједноставно тој фолклор се изгуби, стана една модерна слика и скулптура кој што е на наше поднебје, кој што треба да служи на овој наш човек. Вие соработувавте во реализацијата на овој споменик со колеги сликари, така што може би прв пат кај нас беше начната можноста за една синтеза на ликовни вредности, за која толку пати си има спорувано. Какво беше искуството на ова ваша соработка и дали таа синтеза на некои начини во пракса покажа своји резултати? Соработката и учеството на други автори, сликари, Борко Лазевски и Петар Мазев, да, во овој цел концепт беше да сите овие колористички квалитети, моменти кои требаше да ја добие овој просторен цел потез, требаше да се вклопат и да се во концепцијата и да се Веќе постоечката концепција, зашто ние не работиме со нив од почетокот, туку тие се вклопија веќе кога беше концепцијата завршена, а ние имавме една визија веќе како треба да изгледа и нивното учество, се разбира со без да се дефинира тоа априори, со давање можност да тие бидат учесници. Може да се каже вака, бидејќи концепцијата ваша скулптурална беше полихрома, монохрома, вие осетивте потреба за известно присуство на полихроми елементи, на боја, просто. Да. Во самата купола, колоритот, витражите, требаше да го обојат тој бел простор, што го преди малку нарече, што ти делува празен, нали? Со самата циркулација на светлината, витражите требаше да
имаат за цел, нали, покрај еден ликовен, како ликовен елемент, да го обојат внатрешниот простор. И тоа е сторено, нали, во тој смисол. Значи, фрлање на боја на просторот. Друго, надвор на сцената, исто имавме два вертикални паравана, кои требаше да бидат колоритно решени, и тоа е направено. Ние како проектанти имавме проектантска програма. Но, за жал, таа проектантска програма можеби до крај не беше спроведена од страна на соработниците. Причини има многу. Секако дека требаше да има поголема соработка, затоа што разбирањата за синтеза ние како што ја сваќавме синтезата, нали, конкретно за овој објект, беше поврзување, вклопување едно од друго кој требаше да произлезе. Органско вклопување, да, на Органско елементите. вклопување, значи. А испадна синтеза која може и така, нали, да се схвати во други случаи, не овде, на контрасти, нали. На една голема и заедничка работа се најдовте неколку умини уметници, амбициозни секој на свој начин. Можеше ли тоа да биде некоја врста стимуланс или можеше ли да предизвика некоја врста конфликти? Да. За секој вистински уметник постои една единствена, вистински го потенцирам, една единствена амбиција, творечка амбиција. Секој друг компромис правен комбиниран со таа амбиција води кон минус. А ако се сретнат при оваква ситуација, при едно заедничко тимско реализирање уметници, со овие цели, со творечка амбиција, како што спомнав, обавезно тука постои не само јазично разбирање, постои таа така наречено спајање, така наречена синтеза. Може ли да прашам на кој начин вие се сретнавте тук? Тука се сретнаме и се мимо и джефме. Тука постои и други рачуници. Тука беше конфликтот и доведе до една ситуација која што навистина не беше најдрага во токот сам како тој споменик се реализираше. Добро, после тоа природно доаѓа едно прашање кое има поопшт значај. Се работи, значи, во едно сомневање дека сепак може да се постигне некаква синтеза за која се збори во поширок план. Синтеза на повеќе уметници, повеќе вида уметности кои практично и припаѓаат на една иста. Постои еден закон. Добро уметничко дело секој пат се спаја со другото добро уметничко дело. И ако малку стилски се остапи, ти знаеш, ако се аранжира една изложба, пример е ова, ако се аранжира една изложба и ако се постави било во стан, било во изложбена просторија или музеј, ако се постави една добра слика и поред добрата слика, ако се постави лоша слика, они една поред друга не се трпат. И лошата и добрата губи од своите вредности. Кога врз едно уметничко дело, како што беше случајот во Крушево, работат повеќе автори, тогаш се претпоставува една синхронизираност на работата. Меѓутоа, вашите колеги тврдат дека не е остварена синтеза. Можам ли да ве прашам кој не се подчинил во вашата работа таму и предизвикувајќи ја таа диспаратност во изразот? Јас мислам дека таму е остварена синтеза. Затоа што јас на синтезата гледам како на следно. Тој целиот објект е направен, е современ. Сите решења се современи, нема тука ништо што искочува, излегува од рамките на едно современо изразување. Меѓутоа, може да има известни недоволно избалансирани работи, кои што се, по моје мислење, пропуст, затоа што немало соработка уште во самото начало кога се проектирал споменикот. Може би во смисла на тоа дека вие сте морале да својот концепт да го подчините на концептот на авторите на овој споменик.
Па, што се однесува до витражите, не, ако има известно несогласување, тоа е затоа што беше невозможно да се вклопат тие две нешта, не, например, белината на релефите, не, речеме, и витражите. Каков и год витраж да се стави на ова место, тој би звучал поиќе отколку белите релефи. Сега. Значи тоа дека отстапивте во известна мера од својот концепт? Не, јас не отстапив од својот концепт, но имавме проблеми околу таа работа, наиме во барањето на авторите да тоа биде едно решење која што да речеме тонски, колористички би било многу по-неизразито, не, а јас како автор не би можел да се потпишам на такво. Јас синтезата, односно соработката ја разбирам така да авторот си остани автор, не? И толку ако се мора еден автор да се подчинува на друг автор, тоа више не е синтеза, тоа више не е работа. Сметам дека синтезата е еден проблем кој го поставувал човекот од вечни времиња, таа е идеал и колку ќе биде остварена зависи од многу фактори. Преди се сметам дека нужноста за синтеза треба да се јави во личноста. Тешко е да се земе соработник од надвор да учествува во синтезата ако самиот тој не осетил потреба да синтетизира. Видите, споменикот во Крушево се вика споменик на национално-ослободителната борба и Илинденското востание. Каква врска меѓу името на овој споменик и самиот објект наоѓате вие? Јас како еден од неучесници на конкурс, да ми се спремав да учествувам на конкурсот за Крушево, имав сосема друга концепција. Кој ќе би јас правил еден таков споменик, јас во многу поголема мера би го подцртал моментот Илинден, све она што било Илинден. Не. Во мојот проекат беше тоа, нажалост јас од известни лични причини месец дена пред конкурсот престанав да работам и не се јавив на тој конкурс. Кажете ни најпосле сега кога е готов споменикот, како гледате на него и на неговата иднина, да речеме, во смисла на функцијата? Па тој ќе врши таа функција која што му е наменета, не? И луѓето ќе го примат порано или покасно како споменик на Илинден.